Поради обилни врнежи од дожд и надојдена вода во прекин е сообраќајот по обиколницата од клучка Хиподром до клучката кај Сарај. Исто така, во прекин е и автопатот Гостивар – Тетово – Скопје, кај клучка Југ, патничкиот сообраќај се пренасочува преку градско подрачје до клучка Север. Сообраќајот на сите останати државни патишта во Македонија се одвива без забрани по влажни коловози. АМСМ, како и секогаш, препорачува внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставената сообраќајна сигнализација. Интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средини е умерен, додека на граничните премини нема подолги задржувања за влез и за излез од државата. Тоа би било накратко сè од информативниот центар на АМСМ. За повеќе информации, вашите гледачи може да не побараат на телефонските броеви 1 55 55 и за помош на пат на 196.